Проблемот со загадувањето станува наша стратешка цел. Ветуваме дека за две години ќе го намалиме двојно помалку од сега. Вака денеска се обврзаа владините представници, презентирајќи ја нивната стратегија. Ова е историска одлука, рече заменик министерот за животна средина, објаснувајќи го владиниот план за намалување на загадувањето. Фокусот им е во лоцирање на загадувачите. Ветија нови инструменти за мерење на загаденоста, засилени инспекции, посебен сообраќаен режим, субвенции за домакинствата и повеќе зеленило. За реализација на стратегијата издвоени се 1,5 милиони евра. На критиките пак, дека оваа сума е мала за справување со ваков проблем, Макрадули вели дека тоа е дополнување на веќе постоечките буџети на министерствата, наменети за аерозагадувањето, но смета и дека не е се во парите. Клучот е да направиме промена во стратегијата. Владата го прифати тоа дека е стратешка програма, ќе биде на почеток дефинирано како стратешка програма и е обврска за цела влада. Не се остава на индивидуален пристап. Имате решенија во светот со многу пари што не направиле ефект. Исто и кај нас, со многу пари се загадил воздухот. Ние со помалку пари ќе го исчистиме. Со стратешката програма владата се обврзува дека за две години загадувањето во Скопје ќе го намали двојно, а во останатите градови барем за 30%. На прашањето дали со ваков план владата го фаворизира главниот град, наспроти други градови кои не се ништо помалку загадени, министерот објаснува. Ние не го фаворизираме Скопје, зборував врз база на бројките и ситуацијата, како можеме да делуваме во проценти ако интервенираме во изворите на загадување. Во другите градови, како што е во Битола, например, многу потешко можете да ја направите вие, да речеме, секундарната и терцијалната мрежа за одреден гасовод, ради конфигурацијата на теренот. За жал, процесот на гасификација на Тетово не задоцни по наша вина. Предходно екологистите гласно критикуваа дека владата и годинава задоцни во борбата со тивкиот убиец, бидејќи велат во ноември не може да се промовираат мерки за идната година. На социјалните мрежи веќе се организираат и протести, под мото «Време е за чист воздух».